Добро ни дојде и тербрепејо, старото време до нас те прати, името твое сите не собра, шега за шега да ти се врати. Секој си е итерпео со соседот, секој си е итерпео со жената, итерпео, итерпео, душо весела, итерпео, итерпео, душо весела. Добро ни дојде и троман пео, на средини ти да си ни здраво, шега по шега нека се редат, седете криво, судете право. Секој си е итерпео во куќата, секој си е итерпео во живота, итерпео, итерпео, душо подбивна, итерпео, итерпео, душо подбивна. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Седете криво, судете право. Запад праша, кој пат води, леле, Мариово. На пат одам, леле, запад прашам, кој пат води, леле, Мариово. Чуш, чуш. Ај, чекај, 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 чекај. 23 лири. Чунш, чунш, чунш. Чунш, чунш, чунш. 24 лири. Тунг, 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 чунш, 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 чунш. Ајч! Кој пат води, леле, Мариово? Добар ден, добар ден. Чеки, Алах нека ти е на помош. Ами мене ми помогна, сега вам да ви помогне. Цгрр! 25 лири. Еми, ако не ти е тешко да ни кажеш, оџа, оти го вјаваш вој прљачиште во однопак. Али ми скојна ти иди од подопашнико и што туку правиш? Слези, качи се. Вој прљачиштево, ко што викаш, берикет ли е? По стари години ме мачит. И се лирите ќе стигнит. Па мора да ги бера. А. Е. Секој ден во време истото го прави. Еми, оџа, ако те мачело толку, продај ни го нас. А, јок, јок, А, јок. И така, ја и баце Митре тргнавме во Прилеп, море да си купиме. Јок, царот во Стамбул теслим даде. Оти му го лекував детето. Куџа беше болно, а сетем како ќе се врата пеш во Прилеп, ај со здравје. Чекај, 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 оџа, чекај, оџа, чекај, оџа. Чекај, оџа. А, велиш, вој прљачиште те мачи. Да. А, секој ден од подопашникот ти пушта алтанчиња. Аз лим чешма, чу, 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 Аман, бре. Е, денеска запре, денеска запре. Току утре сабајле, сабајле, пак ќе мачи. Ај со здравје. Ај со здравје. Ај со здравје. Тункш, тункш. Да го кркнеме со ножов да му И да му го земеме бага. Чекај, малце. Запри, оџа, запри. Запри, запри. Чекај, чекај, чекај. Чуш. Ба, оџа. Ба, милум, јас илум, прљачиштево ќе е наш. Го глеше вој оџа, ал не го глеше. Ево ка, под кошичката и ни лук јале, ни лук мириса. Одам на ја и баце Митре си бараме вакво магаренце измет да му правиме. А, го продаваш сега, ал не го продаваш. Ај, белја. Продаваш! Аман бре, луѓе, аман бре, за едно магаре, за едно прличиште, тиквата да ја губа. Ќе губиш. Ја. А сетем како ќе се врата, пеш во Прилеп треба да оде и Мариово, оти мудро така бара, е? Е, што думате вие? Еј, оџа, што има ние да думаме? Думај ти, попеан си, оџа си. Ај, мајката, ај, беља. Аман бре, луѓе бре. Аман бре. А, деде! Полека, полека. Вака да направиме. Вака да направиме. Вие мене ќе ми дадете капро 5 лири, не, 10 лири, оти ова е скапо магаре. Жолтици пушча. Чини рамно 100. Е, а јас вам ќе ви го дадам пасушот и по два дена, еве да речеме в недела, ќе се сретнеме во Прилеп кај рампонанот. Е. Оџа, велиш в недела, а? В недела, вели? А зошто да не биде в сабота да ни го дотераш наан во Прилеп кај баца Рампо, а? Да го дотера, бре, ако го купи, тој ти да не го дотера, му да си пие. Е, ва, ва, е, ва, е, ва, е. А, не, дај ти првин пасош. Ај, пасош. Ајде, пасош. Да ви го дада, оти да ви го дада. Е, овде пишува, е, овде, е, овде. Овде пишува златно магаре. Да, е. Сам царот мурот го удри. Еве. Ајде, ајде да ирле работата. Ајде, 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 ајде ирле работата. Ајде. Ајро на парите, оџа. Ајде. Ајде. На патот дам, леле. Чуш, чуш, чуш. Ај, сиромав човек. Олку луѓе го брка, тој самиот бега. А, чекај, ќе правам некој марифет. Али до рајот решивте да ме фадите, море будали? Ти го враќа поздравот, попче, ем да ме благослови попадијата твоја, кој ќе ти ја соли тиквата со алпипер. О, и тебе дедот владика части умот ти го испиле. Со нив си сујдисел. О, ај, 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 ај. Муц, муц, мори паци, да те јадат, али не гледаш, мори пици ќе прават. Ајде, ајде. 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 О, о, о. Абе, бацковци, бре. Ами, воа ти е ѓаволот на темаго од самиот пекол дојде. Ау, ба, муа. Ете од кај му иделе и трошчините на вој Стопанкин. Од вој Стопанкин му идат, е? А, ба, ба. И овој ми беше било. Само Аллах да крсти чурук век. Уште што не ќе види во мориево ваше. И тоа се поради вакви како овој поп Петко. Зашо ја, ба, моја дедот владика? Ти ќе ги напъните гачите, а? Ела, ела, поблиску, баце. Ако сака за муцуна, ќе го фане и на сред село ќе го донеса, така да знаете. Да не го фадиме без капејка, да си го оставиме дома да си седе, а? Попе, попе, плукајте во пазувите, еве вака, плукај. Што туку плукате, што туку ркате во пазувате? Стопанкин босилек за поливање имате. Вој Стопанкин не сака мотики, туку молитва. Ве, мафтете со рацете сенким се крилја и кукурикајте сенким сте петли. Ајде, ајде. Кукурику! Кукурику! А, вој си е некој бацковци на шамилост. Не разбира ни од крст, ни од кукуригање, така да знаете. Мене смачи! Ќе вадам кумурот, ќе транчам! Што беше ова, бре? Аман, побратиме, Што сакаш да направа? Да опљачка, да предада, да закола. Кажи што ти сака душичката, сѐ ќе направа. Нема заколаш, бре. Нема предадеш, нема опљачка, бре, ајдук. Нема, нема. Има вратиш назад селото. Да кажиш мудуроц да дај лирите што зеде Милетот. Попо да дај едно зелник и пиле и ти врати назад, јас чека овде. Ода, ода, белки ќе сомарса од зелникот, туку муленцето. Остави го муленцето, бре! Ако ќе го остава. Јас ќе го чува, дури се вратиш, може текни да не вратиш. За едно муле ќе се права. Белки ќе се здушат со прљакот твој. Ајде, ајде, ајде. Чуш. Чуш, чуш, чуш. Чуш, бре, чуш, бре. Чуш. И чуш. Е, чуш, бре. Ем те будала, диви дус будала. Чекај, чекај, сега да си ги изброа лирите. И, ја. А, овој ме украл мене. Ха! Ми го нема ќесето. Уа! Овој ептен ме обрал мене. Ни сатот, ни бројаниците, ни тутунот го нема. Ајдук! Ај, Пејо! Ај! Ај, керата! А, ќе вратиш! Ја плашам! А, акалот ќе земам! А! Е, керата! Барем тутунот да ми го оставеше. Пу, керата! Еј, ербапи! Кај се испосокривте, бамуја? На таванчиња али во јаслите, а? Ама ќе ве најди тој на тема го вака, о, што оди на една нога, оп, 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 оп. Ајде, ајде, ајде! Што мислите вие, бре? Кој е бацко Пео, а? Пусто гоедо, а? Тутурка па да си играте со него. Е, не беше било така. Ако сака, скрсно се ќе седне и ќе пеа. Ете така. Ајде, ајде, ајде! Против кого сака ќе галата и против кого сака ќе зборува. Поп Петко Арамиште! Мудро дери кожа! Сите вие, цело Мориово дрсловци ба вие. Ајде! Ајде, попче! Ајде на причеста во крчмата од бацко Цолета! Тој на тема го ќе причестува со опашката ем со златно лажиче, ете така да знаете. Ајде, Мориовци, оп, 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 оп! Мудур ефенди! Ајде, ајде! Доста се тетоши во харемот, ништо не ја бивота! Да дојдиш во крчмата од бацко Цолета, џувап да си даиш! Ме слушна ли, бре? Така ти порачува тој, шејтанот на шејтаните. Опа! Неќу да ти кажа што ќе те најде ако не дојдиш. Кај си, море бацко Цоле, стопанка му, кај си, бре? Мушчерија су ти, али што су ти, ме слушаш ли? Отвори, зашто ти отиде ваа труачницава твоа. Тој што оди на една нога, од корен ќе ја изгори. Што де, бацко Пео, што? Али јас стопанка му не су ти се нашол? Е! Дој вамо, бацко Цоле. Ќе појдиш во црквата и ќе го удриш клепалото и ќе викаш. Цело Мариово да те слушни. И ќе им каиш: воа и воа, така имаат хабер од побратимо мој, сите да дојдат во крчмата твоа. Ја ти кажа едно, а ти додај две и посоли згора. Две. Ме чули? Како не сутив ти, арно ама, али нема да го сретна напад, бе, тој? Е, твоја работа. Туку, пред да поеш, бре, бацко Цоле, дај си една полока од наа, за твоја душа што ја чуваш. Малку так. Што си се воштосал така, а, слепаго? Од страво, ја? Јас сум се воштосал, мори. Од кого, ба, муа? А ти, бацко Цоле? Абре, не стој тука, појди, удри го клепалото, сетнем да не ти дожежи во бечмите. Ајде! Ода, де, ода, ништо не ме чини, ќе го удра клепалото. Седи. Седи, мори златна. Бацко Цоле, нека клепа, муа. Еме, нека клепа, баце Пејко. Тики за нас поугон ќе биде да си влезиме во крчма, на? Да влезиме? Не. Овде. Овде на сламава сака да си се меза, а? Беше. Мај! О, ба, тија, пушчија те се, бре, кучишча. А, ба, тија. Али со Цолејца најде да се мезиш, бре, а пашиште. Ела тука, главата ќе ти ја свидна на две полојни. Еј, да знаеш, ела тука, ела тука да те ѕвекна, ела. Еј, чекај бе, бацко. Чекај бе, бацко Толе. Што бе, чекај, што бе, чекај? Знаеш, да ти кажам, бе, бацко Толе. Седи. Седи да ти кажа, троја. Ето. Ај, седи. Е, така. Ха, седи тука, не? Знаеш, бацко Толе, и кажував како ме ламушкаше и како ме давеше оној Стопанкин ба муа. Ете тоа, како ме бацуваше. А, ако е така, арно, де. Оди, мори, донеси едно полоканиче. Ме запусти целата, ме разгологази, море, баце Пејко. Тики, ако ти направил вака како ти мене ној, на тема го мора да е некој ерба. Оди, мори, оди, мори. Оди, ајде, оди. Оди. Тики, баце Пејко, да повториме уште еднашка, а? Ако ти направил вака како ти мене ној, на тема го да зна џубав да си дада. Оди, мори, оди, ој. Мариовци! Мариовки! Има ли Мариовчиња? Дојденци и нашинци! Каурцко и турцко! Старо и младо, големо и мало! До што е машко и до што е женско, до што е живо и диво, на прво место мудро и попетко, да дојди во крчма на моа! Слушате ли, бре, па вие? Кој не ќе дојди, тој на тема го оној шо оди вака на една нога. Ќе му ја изгори куќата, ќе му ја избрлави стоката, жената и децата по вк, како кучиња, по вк ќе лаат на него, бе, вака. Ау, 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 ау! А, така порача по бацка Пеја. Лишки и тишки ќе проплача, да си знајте. Ај! Ај, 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 што ме снајде, каде сега душа да се спаси, ах, зад кој да се скриеш, резе, душо златна, крајот ти е дојден, кога ѓавол в село ќе ми влезе. Ај, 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 што ме снајде. Зарем и ние, дедот владика, ќе си имаме работа со ѓаволот? Свештени лица, а згора на тоа жива вода сторени, а? Е. Што си мислиш ти, дедот владика, да му излеземе намегда? Е, тики ако дошол сам, а ни ако ја повел со себе сета дружина, ако го има срдисано сето Мариово, туку слушајте вака. Вие двајцата ќе седите тука и ќе вардите да не дојде тој од оваа страна. Ајде, ајде, ајде. Ајде. Е, е. А ние наваму и правец Битола. Ајде, али сигурно го знаеш патот да не заскитаме, е? И, дедо владика, зарем еднаш сум го цапал, го знам. Ајде. Е, па, Боже помош. Е, Боже помош. Е, сега ќе ги оставам сами да се расправат со некрстениот. Ха? Така. Е, поп Петко, до година кога ќе дојдам, крвнакот жив од косиле ќе ти го земам. Така, а вие двајца да држите пусија тука, јасно? Што е, бре, Мариовци, бре? Што е, а? Ги видовте? На, и нишаниве се негои. Што си мислите вие, бре? А? Што си мислите? Нема кој да го брани бацка Пеа, а? Ама ако, ако, пасусија и саблија. Чувте што рече бацко Цоле? Чувте, а? Вие мене со тенеќи, а? Со камења. Е, а тој шо оди вака на една нога вац со самарџиски игла, ете така да знаете. А, море, кажи, а, море, бацко Пео, али имаше пашка пустинио, а? Имаше, мор Митро, имаше долга една од овде, па до Стамбул да ја пружеше можеш. Ај, мај. Дај бе, дај бе, бацко Цоле, една да си ја скрота душичка. Како врапче ќе ми излета. Не е шега. Ето вака ме гледаше право во очи. Ево вака све. Повели, Мидир ефенди, завитка една од кесево негово, бујрум, ајде де. Сакаш да тргнеш од чибуков? Ајде. Сус бе, ќерата, мавни тој од пред носот. Да тргам од тој што лигаел, па и мене да расти опашка и рогови, а? Ва! Ѓаволско вражуле, тропа сам ким клопотарец како пеколо да е затворен во него. Так, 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 так. А, море, баце Пејко. Так. Кажи, мор Митро, кажи. Абе, кажи бе, што зборувавте, што не зборувавте, зошто те испрати ваму, а? Кажи, бре, кажи, бре, ајдук, бре. Зошто да горит куќите? Зошто да земит акалот, бе, а? Ќе кажа, Мудур ефенди, оти да не кажа. Се лути дека ме бркавте. Прави малку љатифе со вас, а вие. Уа, Пејко! Со тенеќи, со камења, со решета по мене. Уште малку решето на газов ќе ми врзевте како да су кучишче, еба го. Ете, за тоа се лути. Ќе гори куќите, ќе земи акалот, ќе брлави сермијата ако не си ја платите гезата. Дај, бацко Цоле, уште една. А дај им и на селанковци нека џокаат. Така ти порача тој на тема го, вели: сите селани во крчмата од бацко Цолета да пијат и да се веселат во мое име. Ајде, давај, бацко. Бре, мајката! А кој ќе ми плати мене? Ва стопанкина, неа Цеда од Капајца? Тој ќе ти плати, море бацко Цоле, тој. Туку варди се да не ти пукне дувот кога ќе дој да ти брои лирите, знаеш? Јали мене, јали нему ќе му пукне, кој ќе му покажа овде на Рабушов, кој ќе види. Е, таа е, бацко Цоле, гезата што треба да ја платиш ти и ва. Да им ја простиш на селанковци вересијата, а мене да ми даеш 3 лири, дека заедно со поп Петко и мудурот ги надупи селанковци против мене. Ете така, бе, бацко Цоле. Е, ја. Бре, мајката! Е, да ми ја испија ваа стопанкина, да им ја простам ересијата и тебе да ти дада 3 лири, а? Слушај, бацко Цоле. Слушај, газда Цоле, давај да пие милетот, бе. Давај да пие милетот и бриши вересијата. Мене таман 10 лири. Така чини та, поп Петко? Зошто да гори куќите и да земе акалот, а? Зошто? Зерем за едно ракија од газда Цолета. Ајде, ајде, олмас, олмас. Чини, поп Петко? Чини, чини, чини. Вересијата и на Господ не му се мили. Ја, бацко Цоле, ти должа помалку, само 7 лири. Е, малку, бре, попче, само 7 лири, е? А 10 ока ракии си ми испил. Ја, бацко Цоле, има две оки, а зедо за владиката. Јали две, јали пет, Митро Рабушов ќе кажи. Ама што е важно, море бацко Цоле, јали две, јали пет? И 10 да се, ќе бришиш. Демек, газда Цоле, бриши мене едно. Јали три, јали четири. Јали пет. А јали пет. Така кажи Рабушот. Ајде, бриши за другарите, за Муса и за Сулјо. Ајде. Ама бе, ама бе. Ја има едно буренце, батко Цоле. Едно буренце. Ја има три. Ја има пет. Ја има. Бриша, браќа. Бриша, бриша, се ќе избриша и крчма ќе си избриша и ќе го опна каталецот, па тој на темаго нека ви дава за готово. Е, се избриша. Се избриша. Ете така. Дај сега 3 лири, па со тебе сме готови. Ајде, давај 3 лири. Кои лири, бе? Слушај, бацко Цоле, не су ти ја крив дека сујдиса со вој и вој против мене. Да ме слушаше, сега ќе си седеше мадро. Ете така. Ајде, давај лирите. Еми, ко дошло само ја да го спасува селото, сенки мое, вете ги. Бен, еки, еч бе, батко Цоле, ате. Ајде! Ајде, селанковци, секој по една. Ајде, ајде, давај, давај, не сум ви ја крив. Давај, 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 давај. Ајде. Ја нема, бацко. Море, ајде ти проста тебе, ајде. Ајде, давај. Ајде, давај, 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 море, како последна, давај. Давај. Ајде, попче. Попче, ти 3 лири. Мудур, и ти 3 лири. Ајде, ајде. Што да ви права, таква ви е гезата, давајте. Бацко Цоле, дај на селанковци нека пијат. А вие, пејте, бре, пејте. Да слушне тој на темаго дека си ја плативте гезата. О, о, о. Пејте, бе! Пејте! Ал'уш евлат. Вади јатаганот и пуздер прави. Сеќи пилчи, пилчи сечи. Ајде, бакале. Ја, олмас. Ајде, бакале. Како ќе фати џезата? Како ќе фати џезата ако не пејте? Тоа дадовне лирите и мене плаче срцето. Ама, ама пејте, бре, џаном, хајде пејте, де. Allah Allah. Хајде. Тамам. Ајде, бакалум. Ами, море Цоле, што туку војваш вамутаму со тоа полоканичето? Донеси ја ваму пустината и така, и така ќе ни ја испијат. Мачи мори, мачи мори, ваци да ти затвори. Мачи мори. Аферим, мори Цоле, аферим, машалла. Тамам жена, тамам жена. Кајмак, кајмак. Срце, аслим амбар. На, машалла, машалла. Господ благословил, Мудур ефенди. Бацко Цоле, што да се прави, било таксират, белки Господ ќе ти врати друга среќа. Ајде бре, лигушковци, да му помогнеме на бацко Цоле, та да ги дотркал ваму буришчава. Кај му ја пиеме ваа стопанкина, уште сам да се мачи. Ајде, ајде. Ајде, помагајте. Е, што било лезет да влези ѓавол во селото. Ам Господ кој ќе дојди, кај ќе ни види крајо, а? Пу, пу, баби коренот, Мариовчишта, сте кинисале по умот на Пејко мој. Али за песна сте. Светите оци не знаат што да прават. Уште ли бусја ќе чуваат од натемаго да ве пазат? Еј, како да ме пазат, да не бранат, што е тоа? Ами како? Дедо Владика ги остави селото да го чуваат. Ајде, мори вампирке. Ами ич не треба, море стрико Трајко. Ами ние си ја платиме гезата на натемаго што го падевме Пејка твој. Ајде, ајде. Ете, Пејо, синко, и тој бидна, плативме џезата. Тебе не бркаме, сега како викаш оној натемаго, можит на раат спијат. Ајде, бака. А, јок, јок, мудр ефенди, јок. Ба, Цоле, ми го шашрди со умот, па си го заборави побратимот. Ја, ја. Ете вака. Ти, по Петко, треба да месиш еден зелник. Ја. Ја. И тоа со овча мас да го месиш, попче, зашто побратимот не беше бил рисијанска душа, туку дошол од турскиот дел на пеколо. А и едно петле да заколиш, ете така. И петле да закола. И петле, попче. Аха. Така ти порача побратимот. Е, арно де, оди прво прашај го од какво брашно да биде зелникот, па дојди ќе го месиме заедно. Знам, попче, знам. Од макинско брашно да биди и не да го меси попадичево твое, туку ти сам, попче. Ја. Ама, бацко Пејо, ќе си ја избербат и антаријата, не ја бива таа. Ја бива, бива. Ами, али знај да држи сито, бе, а? Нема чаре, по Петко, нема чаре, било таксират. Оди, оди прави бербат тој брадата. Меси зелникот да куртулиме селото. Не, не, само петлето немој да го колеш, чувај го за мегдан. Ал'у шевлат. Ал'у шевлат. Прави еден измет, помагај по Петко да оди. И ти, Сула. Ајде, бакалум. Олмаз. Луѓе, кој су ја, не су ја Господ да ви го спасува селото, само ја? Ајде, по Петко, ајде, по Петко, ајде, ајде. Баш ми се иди да видам како сучи поп зелник. Ја. Ете, ете, Пејо кардаш, и тој бидна, сега оди тој, како викаш, кажи тамо да чека. Да не иде вамо, зашто Ал'уша ќе транчи. Ќе одам, мудур ефенди. Туку чекај ти да си ја платиш гезата, па да ода, а? А? Ја? Јок, јок. Кај видел ти, бре, ашљак, мудур да плаќа џезата, хм? Не сум видел, мудур ефенди. Бе, не си видел, тамам. Не сум видел, туку со Господа напред ќе вида. Ти треба да даеш, мудур ефенди, лирите што зема на милет за царот. Аман бре, аман бре, сите да давам до еден, а? До еден. Ај, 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 ај. Не можеше, бре, торлак, да кажеш оти тој лирите немој од султанот, а? Му кажав, мудур ефенди, што не му кажав. А тој едно тоа па тоа, на колена му падна. А тој лирите па лирите, зерем ќе горел куќите, ќе земел акалот. Будал ќе правел како Димко наш. Ај, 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 анасена, ај, анасена, ај, анасена. Тој не бре, не бре асним шејтан, тој будала шејтан, будала шејтан. Јазик, јазик, ја да мислиме нешто, ја да мислиме. Јок, не работи овај тиквата. Нема чаре, нема чаре. Пукни, мудур ефенди, пукни. Султанот ќе беси среде Стамбол. Нека беси, нека беси, поарно да беси, одо што овој глава на стар години си од бел, како Димко да шета. Нека беси, нема чаре. Муза евлат. Ела вамо. Оди носи лирите. Ајде. Оди носи лирите. Сосем чекмеџе демек, а? Сосем чекмеџе, мудур ефенди. Ја, ја. И тоа чинело пари, од сребро била. Ја, саде сребро, саде сребро. И тоа. Иди, бре, чепазе! Што гледаш? Сенким не видел, сенким еден вол во шарена врата. Оди! Ја. Ја, ја. Каде, бре, ајдути? А? Да транчите Муса и да земете лирите, а? Јок, јок, мудир ефенди, ја испрати да вардат, да не го нападни ѓаволишчено. Ја. А, ојте бре, синковци, ојте. Ама чувајте Муса, сенким очите. А, ајде бакалум. Ја. Аха. Абе, море батко Пејко, мене ме заборави, али за мене ништо не ти порача, бе, али ја ништо немам за плаќање, а? Те забораив, мор Митро, си имала како си немала. Е, вака, демек, ноќеска ќе дошол кај тебе, ќе го земел мојов сурат, имал нешто за вапцување да му вапцаш. Е, што не си беа една бојаџика. Е, што не си бе ја еден ѓавол. Та да ти се истресе одозгора преку баџата, да ти се преправа на бацка пеја и да ти се истресе, да дуо ти маже да ти пукнеш, бе. Еми, оти, море Толе, и вака уплав ме ваќа ти ке ми се тупосаш од баџата. Ај, Срчка, да го изеди, да би го изела. Така, а, да му вапцува, без пари, како да сум му робинка, а? Ако, мор Митро. Еми, ако, море бацко Пејо, нека дојдет, ќе му го вапца нештото. Затер на село. Е, така, седи, Митро. Пејте, бре, пејте, бре. Зерем мене плачит? Сиот да давам до еден, ич да не оставам. Пејте, бре, ајдути. Пејте, бре, пејте. А, Митро, и ти пеј. Ајде бакалум. Ќе пееме, ќе пееме, мудур ефенди, оти да не пееме. Од тебе мудур и од Бога аир не видовме. Зерем не беше биле сите ѓаволишта за врлање? Е, овој стопанкиниов бил за нас. Бацко Цоле, ела тоа, ела да ја речи, ајде. Ела заднава да ја речи, ајде. Што имала късмет, стамена, стамена, мајка и болна легнала, легнала, мајка и болна легнала, легнала, болна, болна, студена, студена. Добре, Цолејце. Побарала вода, студена, студена, од таја чешма, шарена, шарена. Побарала вода, студена, студена, од таја чешма, шарена, шарена. Ај, мајката. Овој Пејо ептен се забави. Али мудурот не и дава лирите, али попот не знае да го мести ѕелникот. А јас сум гладен, ми кркорат цревата. Ај, мајката. Ај, ќе поседа уште малку, ти ќе сетне, ќе си ода. Ај. Барем тутуно да ми го остаеше. Ај, мајката. Ами ако тој ѓавол ме излажа, а? Сам да го крка петелот, сам да го крка зелникот, сам да ги брои лирите. А, не, не, не. Настрадин не е ептен, не е ептен будала. Ајде. Аха. Ќе го уплаша. Дувот ќе му го избрка, акалот ќе му го извада. Ајде. Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван. Кап, кап, капчунко, пред да легнеш, фрли око на таван, за да видиш да не капе табанот. да легнеш, фрли око на таван. Кап, кап, капчунко, за да видиш да не капе таванот, за да видиш да не капе таванот. Мокра перница, дупната лубеница, кап, кап, капчунко, дупната лубеница, мокра перница, дупната лубеница, кап, кап, капчунко, дупната лубеница, мокра перница, дупната лубеница, кап.